Марк, ќе одиме? Да. Кај ќе одиме? Скопска црна гора. Детево не му е доследна мачка дома, па мачки гледа. Ајде, Спајдермен. За денеска го земаме и дронот. Има батерија конечно, прошли пат немав. Ајде. Ајде, ставај таму. Што е кочен ладно? Водата. Еве го и дронот, ставај го таму. Чекај, пази нозете. Грицки, пази нозете. Не снимам од друга страна, зашто е пепел прљава колава. Не сум испрал 5 месеци. Во кој цркви ќе одим? Денеска? Да. Ќе одиме Кучевиште се вика и Побожје. Ако стигнеме у Побожје, уствари, во тие цркви ќе одиме денеска. Не сме биле таму. Ама чекај малце, исто да одиме во Црна Гора? Да, на Скопска Црна Гора се вика тоа. Ајде. Еве пак на омиленото место во Скопје, додека кога идеме накај Скопска Црна Гора. Циркус. На неколку километри сме пред Кучевиште и по патов накај Глуво, до сега две змии видов смачкани. Ама змии, змии, значи змии што. Малце језиво, ја и Марк по папучи. Ете го Кучевиште, стигам уште малце. Првин одиме за Света Богородица, но таа се вика, ја викаат и Свети Спас. Значи, дека тука се слави Спасов ден. Така да чекам да дојдам на лице место да видам што пишува на црквата, бидејќи интернетот може да лаже и да ме прави да грешам, а не сакам да грешам. Грешам често кога зборам со вас. Еве стари куќи, ете ова. Еве повторно во земја на оревите. Гледајте. Еве национално богатство. Ова треба да се чува, треба да се рекламира. Ако бевме во Швајцарија, сега ова ќе беше со туристи полно, кинези ќе се сликаат тука. Ајде, Марк, стигнавме у близина на црквата, треба пешки да идеме малце, бидејќи патот е блокиран од камионче. Ајде, брат. Ете таму зирка црквата. Мислам дека архитектурата е малце поразлична од таа што имаме гледано во Источна Македонија. Баш ќе земам да ги гледам видеата од другите куќи. Немој да лаеш. А, мало е, ќе шутнам. Не, мирен. Оди, Марк, пред мене. Не се љути. Тој пред мене, тато. Пристигаме до црквата. Имало и друг пат, само не ми го даде на Maps. А еве и орев, како што ви кажав, ореви сегде. Таму орев кај црквата. Само да е отворена црквата. Дали е отворена до црквата? Не е отворена. Не е отворена, но има број. Раде. Немаме среќа да ја видиме, инаку црква е магична, искрено да ви кажам. Жалосно, Раде, што е главниот за црквата, вика дека клучот е кај мајсторот, а мајсторот работи у Свети Никола. И сега не можеме да влеземе да ја видиме црквата Свети Спас од 14 век, село Кучевиште. Преубава црква. Видете. Класична православна архитектура. Ги фреските, ако може да се види нешто. Марки, немаме среќа. Идеме се у манастирот, се снимаме, окей? Гаврил, а? Не бе, не сме биле таму. Мислам дека 100% е отворен манастирот. Сигурен сум. Кучевиште полно со дуњи и со сливи. Ќе се прави ракија. За манастирот одиме погоре. Има крушки. Ја многу сакам крушки. Тука гледате, имате места за пикник. Тука може да се стави шатор, може да се стави све. Па и овдека што? Само што е суво сега, овдека изгледа реката. Весла, братов, нагоре. Горе-доле, горе-доле. Ево доле ќе идеме. Стигнавме пред манастиров. Има луѓе, мислам дека отворено, има ладовинки, има голем паркинг, има, гледам, места за скара. Сигурно отворено. Ајде, Марки. Овдека има и, може би, рибник. Не, за реката направено само. Ете го манастирот горе, доли мало игралиште има. Што ти? Игралиште, а? Тоа да те штипнам. Ајде, имаме мал хајк. Имате летниковци тука, како што може да видите. Музиче, се движиме по калдрма. Но Марк нема гајле, Марк е хајкер. Колку ти беше рекорд, Марк? 6 километри мислам дека спука. Да. Во Тресонче, по Тресонче река идевме. 6 километри ги спука Марк. Тука, ако не се лажам, последен пат кога бев, имаше една баба, монахиња. Ти ќе пробаш сега да видиме дали имаш среќа, ајде, дали е отклучено. Ајде, татич. Опа, една врата отворена. Ајде да видиме другата. Тука е забрането сликање и снимање. Тоа е малце штета. Да, од малецката прво, ајде. Јес! Отворена. Пази, кученце да нема. Еве ја, Свети Архангел, Михаел и Гаврил, манастирот. Црквата е изградена од 14 век, а живописана во 1591 година. И во оваа црква не може да се снима, така да ќе влеземе сами. А тоа значи дека мора да дојдете и да ја посетите. Знаеш зашто се малецки овие? Не. За луѓето што забораваат да се поклонат, бам, ќе се лупнат и ќе се наведнат. Тропни три пати. И за унгарската фамилија, ајде буцни. Живописот е одлично сочуван, толку е прекрасен, толку детали, толку приказни на зидовите, тоа е магично нешто. Значи, оваа црква мора да ја посетите. Што правиме сега, Марк? Доле на игралиште, на сонцево, ќе се решиме, тато. Марк сакал на игралиште да пече сонце, корне. Вајде, ќе помине желбава за кратко. Идеме да најдеме друга црква? Да. Жешко, ја? Ајде, затвори, да затворам ја. Дојде разум. Ајде, одиме сега накај Побожје. Леговме во Побожје. Овдека во ова село имаме еден пријател што живее. Манастир Света Богородица према село Бродец. Шо пееш, бе? Еве ореви. Опа, еве стара куќа. Еве уште една. Има тука колку толку останато нешто. Што сакаш? О, да го дам пак на мама, да земам две. Зашто ти се две? Не знам, едно портокалово и едно црно. Еве, се качуваме пак нагоре сега. Да најдеме Богородица. По патот нагоре. Ето и доле што е. Опа! Таму црна црквата. Ја не ја видов. До сите манастири на Скопска Црна Гора имате многу добри патишта, така да немој да мислите. Ова ли е манастирот, дали стигаме тука? Не. Па, овдека е тапкан пат. Еве сме, Богородица. А, сум бил и тука, ми текнува. Ајде, Марче, одиме, тато. Отварај. Асистент во фотографија. А тука, гледате, има планинарски патеки што одат нагоре. Од тука вака. Затварај, поубаво затвори ја. Е, така. Ајде. Отворена е. Полека, полека, не трчај надоле, каде што може да се лизнеш да паднеш. Ова е баш голем предел. Каде е црквата сега? Тоа се конаци со стари ролетни. Ваков стил немам видено до сега на конаци. Прв пат гледам. Да, ама не е таму за нас. Дојди назад. Еве ја црквата. Еве стар чардак таму. Навистина уникатна градба. Малиот дел внатрешниот во црквата е направен во 13, 14 век, а околу центарот во црквата е од 16 век. Значи треба да се реставрира премногу, но уште има делови кои што стојат од времето на 13, 14 век. Преубаво, преубав живопис. Не можам да снимам внатре, би сакал да дојдете да видите самите по себе, зашто е прекрасно. Завршивме со Побожје и Кучевиште. Многу жешко стана веќе и мораме да бегаме бидејќи гори времево. Тргаме накај мама, зашто мама ни го спрема нашето омилено јадење. Ориз со копанчиња. Стигнавме, еј, wakey, wakey. Goodbye, see you to another video. Дечки, се гледаме у наредно видео, у наредно видео и мама ќе ја има.